Во присретна Европската недела на кодирање, која се одбележува од 15. до 23. октомври, првачињата од Кривопаланичкото основно училиште Илинден, под менторство на оделинскиот наставник Добри Јовевски, организираа еден поинаков час. Преку забавни и креативни активности и едукативно предавање, најмалите се запознаа со кодирањето и дигиталната писменост, без кој денешното секојдневие е незамисливо. 1, 2, 3, вртиме. Ајде, да видиме дали добро има програмирано по помарата. Браво! 1. Помошна дидактички помагала со која опремена нивната училница која ги следи современите технолошки трендови, најмалите ги учеа основите на кодирање соодветни за нивната возраст, се со цел да се прифатат брзите промени во однос на начинот на кој работиме, комуницираме, купуваме и размислуваме, но и истовремено да се развијат вештини и можности кои ќе помогнат да се адаптираме и живееме во оваа ера. Денеска живееме во време на развој на технологијата и секојдневно сме обкружени со најразлични техничко-технолошки помагала кои ќе ги користиме во секојдневниот наш живот. Поаѓајќи од тоа дека учениците дома во домашен амбиент користат далечински управувачи, ги користат мобилните телефони, користат најразлични средства во извршување на домашни активности членовите на нивните семејства, убаво е овие ученици од прво одделение да знаат како и на кој начин сето тоа функционира. По тој повод, ние, учениците од прво одделение, заедно со мене како нивен одделенски наставник, се вклучивме во одбележување на Европската недела на кодирањето. Преку овие активности кои што ги имавме во нашето одделение, учениците имаа можност преку најосновни движења да дадат насоки како и на кој начин може да извршат некоја активност. Така и искористивме оваа пчелка која што е некако дидактичко помагало за да тие дават команди на неа основни во насока на движење право, лево, десно и да дојдат до некоја одредена цел. И учениците имаат можност и знаат како да направат мало програмирање, смета нивниот ментор Јовевски, потенцирајќи дека ова е чекор напред за учениците кои во иднина ќе бидат подготвени да дадат свој придонес во развојот на општеството.